Предавање за користењето на социјалните мрежи и зависноста, како и безбедноста од нив, се одржа во Основното училиште Свети Кирил и Методи во Кочани. Организатори се Ротари и Ротаракт клубовите Кочани Виница, Полицијската станица Кочани и Црвениот крст. На учениците им беше објаснет бонтонот на однесување, бидејќи во последните години работите во многу се променија, односно комуникацијата се извршува преку социјалните мрежи и дигиталниот свет. И таму важи правилото, не го прави на другите, она што не сакаш да ти го прават тебе. Пред неколку години, значи беше културно или да речеш благодарам, да го поздравиш некого и така натаму, меѓутоа работите се многу променија во последните неколку години, така да не е веќе комуникацијата денеска се прошири во дигиталниот свет, каде што нашето однесување исто така многу важно. И таму исто така важи максимата, не го прави на другите она што не сакаш да ти го прават и тебе, значи да имаш респект. Впрочем, тоа е потребно на просечниот припадник на македонското и општество и да побарано и да покаже почет кон својот и сограѓани. Ние ви сакале нешто на ниво на децата од ова возраст, некои одредени твитови да ги прочитаме, да ги покажеме дека кога си нервозен, наместо да кликнеш комент, кликни клоуз, само неколку од овие главни поенти, не си ги лайкувај сам статусите, сликите и линковите, никогаш немај психички да си живуваш со другите, ако си поставил некоја слика или линк на твој профил, значи дека ти се допаѓа, не мораш и сам да кликнеш, ми се допаѓа. Не го користи интернет да импресионираш, некако ставајќи секакви слики, изгледа доста невкусно и излетено, а и се ставате самите во опасност. Потоа користи правопис и литературен јазик, кирилица по можност. Фейсбукот е социјална мрежа, тоа не е живот. Целна група на предавањето беа учениците од пет одделенија, а вакви предавања ќе се организираат и во другите кочански училишта, како и во училиштата во соседна Виница.